Скопски адвокат бара од Врховниот суд да ги оживее аболициите на експретседателот Ѓорѓе Иванов и покрај тоа што судот во случајот Транспортер реши дека помилувањето не важи, адвокатот Милјан Наумовски летово поднел иницијатива со која бара да се преиспитуваат поништените аболиции од експретседателот. Иницијативата била поднесена на 26 јуни, а Врховниот суд има рок од 6 месеци, односно веќе крајот на декември треба да ја донесе одлуката. Барањето било распределено кај судија известител и е во фаза на изготвување реферат, велат од Врховниот суд. Доставена е иницијатива за утврдување на начелен став и начелно правно мислење за повеќе прашања во врска со кривичната постапка, помеѓу кои и за прашањето за дадените помилувања од страна на поранешниот претседател. Известувањето од Врховниот суд се поклопува со неодамна донесените измени на Кривичниот законик и најавениот нов закон за амнестија, кој би опфатил повеќе поранешни функционери. Врховниот суд летово еднаш ги одби иницијативите за аболициите на Иванов, кога одлучуваше за предметот Транспортер на згаснатото специјално јавно обвинителство, каде осудени се девет лица. Со оглед дека тие ги исцрпија сите домашни правни механизми, сега единствената опција што им преостанува за да ја добијат правдата која очекуваат е Судот за човекови права во Страсбур. Доколку Највисокиот суд даде позитивен начелен став, односно ги легитимира помилувањата на Иванов, аболицираните функционери кои уште се бранат пред македонските судови би се спасиле од кривичен прогон. Од друга страна, поранешни функционери веќе поднесоа иницијативи до судот во Страсбур, за кои се изјасни дека преурането се поднесени жалбите и дека предметите на поранешното СЈО засега нема да пропаднат, но за нив ќе се одлучува кога ќе се исцрпат сите домашни правни лекови.